за љубовта која надминува сѐ. Ви велам, љубете ги своите непријатели, правете им добро на оние што ве мразат. Благословувајте ги оние што ве колнат и молете се за оние што ве навредуваат. Евангелие според Лука 6:27-28. Да ги љубиме оние кои нас не љубат. Тоа е природно. Но Светото Писмо не упатува кон нешто поинакво, онаму каде што запира човековата логика. Да ги љубиме непријателите, да им правиме добро на оние кои не мразат и не повредуваат, да ги благословуваме оние кои не колнат и не презираат. Тоа е, всушност, пројава на љубовта која надминува сѐ. Тоа е љубов која не е од овој свет. Ова не треба да се смета за некаква немоќ, туку за најголема храброст, оти таквата љубов не само што раѓа мир, рушејќи секакви бариери, туку и не приближува кон Бог, кој несебично прави неговото сонце да изгрева и врз лошите и врз добрите. Љубовта која стои простум над логиката на овој свет е израз на внатрешна чистота и на духовна зрелост, како што истакнува Исак Сириски: „Кој е знакот на чистото срце? Тоа е љубовта која е еднаква кон сите, кон добрите и лошите, кон пријателите и непријателите.“ Ви велам, љубете ги своите непријатели, правете им добро на оние што ве мразат. Благословувајте ги оние што ве колнат и молете се за оние што ве навредуваат. Евангелие според Лука 6:27-28.